Академија Пандев синоќ е со победа, денеска со реми на интернационалниот Генералици куп кој се одржува во Прага, Чешка. Откако вчера славеа против домашниот Бохемијан со голот на Валентин Кочалски, денеска ремизираа со младинците на велшкиот претставник во Премиер лигата Свонси. Крајниот резултат меѓу избраниците на Југослав Тренчевски и Панче Стојанов, односно младинската екипа на Академија Пандев, со екипата од Остравот беше 3:3. Малку недостасуваше Пандевци да ја забележат и втората победа, но судиите на младите од Свонси им доделија пенал кој успешно го искористија во финишот од средбата. Инаку Академија Пандев ја контролираше играта и резултатот постојано во текот на целата средба. Валентин Кочалски беше енигма за Свонси. Тој во 18-тата, 36-тата и 62-та минута три пати ја тресеше мрежата на противниците за континуирано водство на својот тим. Со четири бода, Академија Пандев обезбеди пласман во понатамошната фаза од овој турнир, кој е под покровителство на ФИФА, а на кој учествуваат 12 младински екипи.